Вкупно 21 млад македонски каратист од Сину ќе ја претставуваат Македонија на Европското првенство за кадети, јуниори и јуниори до 21 година, кое се одржува на руската Црноморска ривиера во олимпискиот град Сочи. Македонските каратисти настапуваат во конкуренција на 988 репрезентативци од вкупно 44 европски држави. Минатата година на Европското, кое тогаш се одржуваше во бугарската престолнина Софија, Македонија заработи еден медал во категоријата У21. И покрај тоа што лани Петар Заборски дојде до медал, годинава младите репрезентативци се соочуваат со поголема конкуренција, но и поголем притисок со оглед на тоа дека каратето во 2017 стана олимписки спорт, па државите кои сериозно го сваќаат спортот започнаа со големи вложувања во пари и опрема за своите репрезентации, подигајќи го критериумот за европски медал. Во категорија кадети за медал ќе се борат петмина македонски каратисти, исто колку и во категоријата јуниори. Најбројни, но и со најголеми очекувања сме кај У21, каде што вкупно осум каратисти ќе се борат за пласман. Дали и каков успех ќе постигнат бранителите на боите на Македонија, ќе видиме веќе утре.